На божиќниот ручек, на оваа божиќна трпеза седнаа околу 500 деца од различни целни групи, деца на загинатите бранители, деца од социјално загрозени семејства, деца со посебни потреби и деца истакнати членови на Детската амбасада. Колку што имам сознание, од некои градови стигнаа децата, меѓутоа од некои, па од некои не, заради временските услови, нели, снегот ги спречи, но тоа не значи дека не се во нашите срца. Овој Божиќ ќе го славиме заедно со присутните. Традиционално локалната самоуправа секогаш го поддржува и јас лично присуствувам на овој традиционален божичен ручек, организиран од страна на Детската амбасада за сите деца во светот. Понатаму во иднина имаат здравје, среќа, успех, радост, да имаат безгрижно детство и што повеќе да се сеќаваме на овие деца, не само на овие големи празници. Локалната самоуправа секогаш ги поддржува овие хуманитарни активности, ги имаме голем број хуманитарни активности во текот на годината, а ова е прв во новата година и во оваа прилика му го честитам Божик со големиот христијански поздрав: Христос се роди, навистина се роди. Малиот Бог или Божик е всушност оној што го прославуваме, кој е радост за сите деца и овој празник можеме слободно да го наречеме и празникот на децата. Ние се радуваме како црква што од година во година се поправилно почнуваме да ги празнуваме празниците, кога се организира овој ручек во Детската амбасада за сите деца од светот, сме соучесници и заедно го доживуваме и празнуваме со сите овие деца овој голем и спасоносен празник, сакајќи да ја споделиме радоста со децата, но секако и да ја пренесеме нашата љубов кон нив, бидејќи иднината на нашата црква, но и иднината на целото општество, наше македонско, е во децата. Оваа година за прв пат учествуваме за божиќниот ручек и многу ми е драго што учествувам, што сум дел од ова и би сакала сите деца да се еднакви во светот и Христос се роди. Мојата божична желба е сите деца во светот да бидат среќни. Па лани беше убаво, забавно, а оваа година се надевам дека ќе биде поубаво, позабавно, повесело. Мојата желба за Божик е сите да бидеме среќни, да има слога, мир и љубов. Се чувствувам прекрасно, повеќе години сум дел од божиќниот ручек во организација од Детска амбасада и среќна сум. Ова значи ново искуство за мене. Мојата желба е да бидам среќен со мојата фамилија, да има радост, љубов, други работи. По кој пат учествуваш на овој ручек? По втори пат. Каква е атмосферата што правите? Баш интересна, радосна.